Akuzat e ndërsjella mes pushtetit dhe opozitës vazhdojnë se kush rrezikon të ardhmen europiane dhe kush interesat kombëtare. Për kritikat nga i pari i opozitës Filipçe se Mickoski po pengon rrugën eurointegruese të vendit, kryeministri thotë se këto janë qëndrime të, siç i quan, politikanave servilë që i servilohen politikanave bullgarë. Па не знам како сме го блокирале европскиот пат, но таа реторика на СДСМ ја знаеме. Тоа е мекото ткиво на македонскиот идентитет, тоа се тие мекотелни политики. Јас не сакав да се вклучувам во предизборието кај нашиот источен сосед, иако тие би биле најстрекни јас да се вклучам во предизборието, но гледам дека СДСМ е жестоко вклучена и делува како општинска организација на некоја од партиите кои што се борат на изборите кај нашиот источен сосед. Nga ana tjetër, Filipçe e pyeti përsëri Mickoskin se me cilat vendime të qeverive të mëparshme të LSDM-së ishin rrezikuar interesat kombëtare. Megjithatë, ai e akuzon kryeministrin Mickoski se pas këtyre akuzave të opozitës qëndrojnë interesa të disa individëve nga qeveria. И јас ќе ви кажам што е причината. Бизнис интересите. И одработувањето за интереси на други држави, што е рамно на национално предателство. И сега кажувам по трет пат во овие изминати недела две, Христијан Мицковски прави национално предателство на македонските национални интереси, затоа што одработува за странски држави, за Унгарија, која што јавно и јасно е оценета од Европската Унија дека е соработник на Русија. А Русија нема интерес овој дел од Балканот да се интегрира во Европа. Sa i përket eurointegrimeve, kryeministri Mickoski vazhdimisht thekson se nuk do të lëshojnë qëndrim derisa të sigurohen garancitë për identitetin maqedonas dhe përcaktimi i të drejtave të maqedonasëve në Bullgari, dhe se këtë qëndrim do ta përcjellë edhe tek brezat e ardhshëm pas tij.